Голем благослов, магична моја фамилија. Голем благослов за сите вас. Јас вас сите ве поздравувам и од сето мое срце ви се заблагодарувам за секоја ваша енергија упатена кон мојата Уналум Тарот страница и Уналум Тарот канал. Денешната порака која што ќе биде исканализирана од овие генерални исчитувања од тарот картите ќе биде во ваша енергетска вредност. Да спознаете порака или пак да добиете порака за случка, настан кој што ќе биде во енергија да се одвие, да биде во енергетска вредност која што се надевам дека ќе превземете ваши енергетски вредности. Улогите секогаш можат да бидат заменети и знајте дека оваа порака е генерална порака која што ќе биде во ваша енергетска вредност. Да превземете ваши индикативни енергии кои што се надевам дека ќе ги утемелите во нареден монументален енергетски дел, а тоа е во некоја енергетска вредност која што вам ви е битна за случка, настан кој што ќе биде во ваша енергизираност. Ајде да видиме зашто денеска тарот картите сакаат да ни говорат, за која случка, настан или пак ова сте вие во енергија, да знаеме за што ќе говориме денеска, како ќе бидете во вашата енергија. Ајде да видиме за што и како ќе се говори. Еве се заврти карта. Асот на пентаклите. Понуда. Стабилна понуда. Енергија на вие сте во ваша енергетска вредност. Некој денеска ќе прославува или пак ќе победи некоја негова енергетска структура, каде што и ќе биде во енергија да донесе битна и важна одлука која што ќе биде во негова енергетска вредност. Ова ќе биде порака која што се надевам дека ќе превземете сите ваша енергија, ќе превземете момент на ваши енергетски вредности, или пак ова ќе биде персона спроти вас која што ќе биде во победоносна енергија. Проблемите кои што сте ги имале во претходниот период, дали било со оваа персона или пак во енергија да сте биле во сам проблем со ваша енергетска вредност, материјална независност или пак да сте имале проблем околу финансии или пак работна способност, вие доаѓате во еден ваш успех, во една ваша победа, каде што и победоносно ќе се осеќате, ќе бидете во една енергетска вредност, каде што излегувате во еден ваш енергетски дел кој што ќе биде во ваша енергија, значи ќе добиете потпора, успешна енергетска вредност, каде што и ги победувате препреките на овој пат. Денеска некој ќе се радува, ќе добие енергија на радост или пак во енергија радост ќе влезе во наредниот период до вас, каде што и ќе се осеќате победоносно, ќе се осеќате во една силина, јачина, ќе бидете во вашиот центар на збиднувања, енергија каде што сите препреки кои што ви стоеле на патот до успешна енергизираност, до успешна материјална слобода или пак до успешна работна околност, вие сте ги поминале во еден енергетски пат каде што и ќе се радувате во наредниот период за добивање на работна енергетска способност, добивање работна енергија, каде што за некој од вас кои што не работите, ќе работите во енергија на самопочитување или пак на енергија да некој враќа самопочитување, си ја враќа својата виталност, својата енергетска структура, каде што и победува персони, препреки кои што му стоеле на патот за да дојде до асот на пентаклите, понуда, која што за вас е во живототворно значење. Ајде да видиме за која персона или пак за што поконкретно ќе се збори во денешново исчитување од тарот картите, да видиме за која енергетска вредност ќе се разговара во оваа енергија, да бидеме во јасна енергетска вредност, за да дознаеме за што следува во нашата енергија или пак во вашата енергија. Да видиме во каква енергија ќе се најдете, за која персона станува збор и да дознаеме што сака да ви упати оваа персона или пак универзумот за сите вас. Ја добивме картата на шест пентакли, еднакво давање и примање во материјална способност или пак во енергија давање и примање на стабилност, обратен човек. Три пентакли, работна енергија, тимска работа, каде што вие победувате, добивате можност за напредување. Ова е ваша живототворна енергија. Ајде да видиме што друго. Пажот на штаповите и енергија асот на куповите, задоволна персона која што стои спроти вас или пак ова сте тоа вие, во енергија да се справите во енергетска вредност. Во претходниот период сте биле во дисбаланс на енергија, не сте ги гледале работите на еднакво и примање и давање во вашата службена енергетска способност да бидете во енергија на претражување, во енергија да сте се давале до максимум, да сте се давале, но не ви било возвратено. Е, сега ќе се случи еден огромен пресврт во вашата енергетика, каде што вие ги проаѓате енергетските вредности или пак препреки кои што ви биле на патот до вашиот успешен енергетски дел, да бидете во ваше доаѓање во сами себе, да го промените начинот на размислување, за да освоите една ултимативна енергетска вредност, каде што и асот на пентаклите ви вели загарантирана ваша слободна волја или пак загарантирана работна повисока функција во веќе типичната функционална енергетска вредност, во работна способност, каде што и се издвојувате од масата, каде што и делувате на работно енергетско ниво. Тука вашите емотивности и вашите љубовни енергии кои што ги имате према оваа работна енергија ќе бидат упатени према вас, значи ќе ги повлечете во вас сами и само ќе ги енергизирате и ќе ги исполите во надворешниот енергетски свет, каде што и ќе се осеќате победоносно. Енергија на победоносна енергија. Можеби за некој од вас ќе биде во енергија да оваа персона е во своја победоносна енергија, се победува сама себе, дури во неочекувана енергетска вредност, каде што и доаѓа до едно повисоко ниво на размислување, каде што и еднакво ќе прима и дава во енергија на три пентакли, а ова е енергија на работоспособна енергетска вредност, каде што за некој од вас ќе биде дека доаѓате во перцепција на размислување, ги победувате препреките кои што ви стоеле на патот, кои ви создавале илузија во вашата работна енергетска вредност, да победите персони спроти вас, кои што се во вашата енергија на работна, работоспособна енергија, каде што овие персони сакале да ве успорат за да не добиете поголема функционалност или пак функционална енергетска вредност, да не добиете можност да се искачите на врвот онаму каде што и сте започнале. Вие ќе бидете во ваша енергија. Ова е ваша манифестација, ова е ваша енергизираност, Некој од вас ќе се здобие со нова работна околност, каде што и ќе се истакне во својата работна околност, ќе добие позиција која што и не ја очекувал, затоа што ви требало време за да ја промените перцепцијата на размислување во врска со работните можности од оваа делатност која што ја имате во вашата енергетска вредност. И секако, материјалното зголемување ќе биде во подем, каде што ќе бидете стрекни во ваша енергетска вредност, исполнети максимално. Ова се енергии каде што пажот на штаповите и асот на куповите се енергија да дава простор, можност за нова интеграција, за нова енергетска способност, но и да повратите можност на своја витална енергија во љубовен енергетски дел, каде што и вашата љубов е вашата работна способност која што ја имате во себе. Вие сте еден градител, каде што и ќе изградите можност за ваши имагинациони енергии, кои што ги имате во вас, да ги презентирате пред јавност, пред колеги, пријатели, соработници во вашата способност за работа. Ајде да видиме што сака да ви порача Универзумот од денешното исчитување од тарот картите. Висока свештеница, Judgment, некој е страшно интуитивен тука и ќе остане во своја интуиција, ќе ги собори сите препреки што ги има на патот, но и ќе направи едно рераѓање, 10 купови во енергија на работна способност, 10 пентакли, загарантирана работна способност во енергија да вашето утемелување биде на работно ниво, материјална слободност, да вашата фамилијарна или пак енергетска вредност ја утемелите во сами вас. Универзумот, драги мои, ви порачува да бидете во ваша енергетска вредност, да не се залагате за пониските вибрации и фреквенции на персоните спроти вас кои што се во долна енергетска вредност, да не ви одвлекуваат внимание, туку вие заслужно ја добивате можноста да, доколку не сте остварени во семејна енергетска вредност, вие тоа ќе го направите во оваа успешна кариерна енергетска вредност. За некои од вас, доколку сте во семејна, во материјално стабилна енергетска вредност, верувајте дека ќе ви бидат узвратени енергии кои што вашата интуиција е повторно родена, вашето создавање преку универзумот е повторно родено, енергија на Judgmentот, последниот суд, правите последна енергетска вредност, а тоа е ваш успех. Вие се враќате во вашата свесна енергетска вредност, каде што и за некои од вас се враќаат во својата вибрација, енергија каде што и ќе добиете енергетски вредности, пристапи од други персони, ќе соработувате со работници, енергија каде што ќе бидете успешни во својата работна енергија, ќе оснажите вашата фамилија или пак вашето семејство со материјална стабилност, а пак за други од вас ќе влезат во брачни води, доколку не се, во енергија да бидете стабилни, материјално потковани и енергизирани во емотивност. Некој ќе доживее една емотивна слобода во ова донесување на своја одлука, каде што ја променува перцепцијата на размислување, но знајте дека имате поддршка од универзумот. Комуникацијата со персоните спроти вас или пак комуникацијата со универзумот е на високо вибрирачко ниво. За некои од вас ќе значи дека ќе влезете во добата на просветлувањето, каде што и ќе доживеете една поголема фреквентност, ќе вибрирате на поголема енергетска вредност, но и победа на сами себе. Ајде да видиме и совет за вас од овие тарот карти. Енергија, да. Имате кристална топка во рацете, каде што вербата во оваа кристална топка ви се отвара во најможен можен рок. Енергија каде што верата во вашата кристална топка, во вашите раце, каде што и создавате, творите, енергија да запазите момент е да ја послушате вашата интуиција, во ваша верба, во ваша имагинација. Божанското време е за вас наменето и е во енергија да се остварува во ваша енергија. Драги мои, денеска некој оваа порака ќе треба да ја превземе и да ја утемели во себе, каде што и ова е една божанска правда или пак интервенција за вас, која што долго време очекувате да се победите сами себе, да победите стравови во вас и да доживеете просветлување во работна енергетска вредност, а за некои од вас да доживеат просветлување во љубовна или пак во емотивна енергетска вредност. Јас се надевам дека овој ден ќе ви биде исполнет и загарантиран во енергија да бидете стриктни и не заборавајте, љубете за да бидете љубени и вибрирајте на екстра високо ниво и давајте само позитивности. Вреди да оваа порака кој што ќе дојде до вас, кој што некој ќе ја утемели во себе, или пак оваа случување кое што ќе биде во нареден период, во случување во доблест на некој од вас, ќе биде во енергија на комплетно исполнување. Бидете стриктни и уживајте во денешниот ден. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!